Со фотографска изложба од одбележувањето на Денот на шегата и Денот на пролета во Охрид во минатото, одбележан Денот на архивите и архивистиката во Охрид. Иднината на ракометот во Охрид е светла, вели стратегот на кадетскиот погон на градскиот ракометен клуб Охрид Сашо Ристески воочи Фајнал Фор турнирот за титула во кадетска конкуренција што се игра во недела во Охрид. Овие Фајнал Фор натпреварувања нас ние како цел ни беше тоа зацртана, го остваривме. Оиме да победиме, да бидеме шампиони, но Се чистат јавните површини, се санираат штетите по вчерашното невреме. Екипи на јавното претпријатие Охридски комуналец и територијалната противпожарна единица Охрид на терен. Исплатени првите три рати од субвенциите за ученици, студенти и лица со посебни потреби и ретки болести. Следниот месец предвидено е да се исплатат и наредните три рати. Времето утре е променливо облачно и врнежливо, температурата во интервал од 6 до 13 степени. Следете Една минута вести на Охрид Ньюс.